Okay. Da. Видовме кај флексибилноста, видовме кај координацијата, дека еве кога зборуваме за моторички способности, може би не е најдобриот метод земен, но јас препорачувам секогаш да зборувате, да имате во предвид, кога сакате да опишете некоја моторичка способност, а на тој начин ќе ја запомните, еве да кажеме дека и за на испит ќе ви врши работа, секогаш би требало да знаете, нели, прво да ја дефинирате. Ништо особено, по логика на нештата се дефинира. Дефиниција на памет нема потреба се учи. Но ако ја знаете моторичката способност, тогаш ќе можете да го запомните тоа. Какви видови има или како се дели конкретно некој од моторичките способности? Какви методи има за подобрување? Значи, овие три работи се најосновните и после тоа зборуваме во некои сензитивни фази, кога се подобрува во животниот век на човекот. Дали, например, се подобрува брзината во порана возраст, во пубертет, после пубертет и така натаму. Но ќе видиме за секоја способност посебно. Овде сум ставил, ми останало нешто од минатите предавање и ова е многу интересен линк. Не знам дали го знаете Карас, наш колега. Е, Иван Јовановски. This is monday.com CRM. A CRM. Сега малку ќе додека тргне. Карас е... Да, супер. Значи, го имате во... Ај, ќе ви го пратам во чет, например. Ова е едно предавање за... многу интересно за тренирање, особено во фудбалски клубови. Значи, кара се наш колега кој што до пред инвазијата на Русија кон Украина работеше неколку години. Последен клуб му беше Урал, фудбалски клуб Урал во Екатеринбург. Значи, наш човек во Русија. Русија е колевка на спорт, но наш човек влегол во Русија како кондициски тренер. Предходно работеше во Интербаку, во Ризе, во ЦСКА, во Лудогорец и така натаму. Но чисто ве мотивирам, само да го најдам кај ми е четот, ве мотивирам да во слободно време можете да слушате предавањето. Ова е од пред две години. Има уште едно предавање, уште две има од Михајло Шекеровски, исто за фудбал, но некои новитети можете да видите тамо, кои што кај нас некои ги работат, некои се уште не ги работат. Оставам на вас. Значи, ќе позборуваме за срцева фреквенција, ќе позборуваме за примери на тренинг, се оно што може да биде врзано со издржливост. Ке пробам да бидам во еден час, ако не, тогаш ќе мораме да ставиме и за некој друг термин, затоа што е долга темата и убаво е да ја поминеме заеднички по-прецизно, за да биде појасно. Океј. Две основни так дефиниции. Значи, дури за испит кој ќе ве праша човек што е тоа издржливост. Не е логично ако ги меморирате работите колку да се запомнат, а не за да се разберат. Па на пример ги прашувам студентите што е тоа издржливост, не знаат да кажат издржливост, самиот термин кажува дека во нешто треба да издржиш. И сега во што треба да издржиш? Ние зборуваме за вежби, за активност. Треба да издржиш во некоја активност. Да се, еве како што кажува, да се спортиставиш на заморот, да може долготрајна активност, не да ја совладаш, туку да ја менаджираш. Планинарење, трчање, 10-минутно трчање, да, треба да издржиш. Некој не може 10 минути да трча. Не зборуваме сега за интензитет висок или низок, нека биде среден. Некој не може ни 10 минути да истрча. Сме имали такви примери на факултет. Но, нели, имате може би такви примери со клиенти или со дечиња кои ќе работите. Така да тоа, дури 10 минути за некого ќе представува долготрајна активност. Се зборуваме тука за трчање, може да зборува велосипед, може да зборува пливање, маратонско пливање. Таму е класична издржливост како моторичка способност. Значи, се оно што е долготрајно и кое што пробува да ги менеджира внатрешните механизми на подолг пат, се однесува на издржливост како моторичка способност. Доволно. Ја дури премногу кажав за ова, но доволно е само ова да го знаете и да го разберете. Ништо особено, нели? Нема ништо сложено. Подолба, гледате број 2. Како може да се подели издржливоста? Постојат многу повеќе, нели, пристапи,
Па, например, може според обем на активност. Дали е локална мускулатура? Са, не знам овде дали ме гледат или не, ја не се гледам. Например, не е може би примерно, но еве флексија, екстензија на еден прст од раката. Значи, да издржите долго, да работите 10 минути, 20 минути, флексија, екстензија со, со прстот. Да, тоа е некоја локална, во екстремни случаи, мала мускулатура, но сепак, дели, тоа е еден начин кај што може да покажам дека што значи тоа локална мускулна издржливост, или, например, работите работите роуинг, веслање. Иако не се тука, не е мала мускулна група, се вклучуваат и нозе, се вклучуваат и раце, ама не асоцирам, како да кажам, работите, не може ни склекови. Ако ја изолирате мускулната група, па, например, работите само бицепс и пробувате да работите некоја издржливост во подолго време трајање, тогаш ќе се зборува за издржливост. Нека биде на тој начин објаснено. Обшта мускулна издржливост се однесува на тоа дека се вклучуваат голем број на мускулни групи, па, например, имате триатлон, пливање, пардон, нека биде пливање, таму се вклучува целото тело, нордиско трчање. Трчање е генерална активност кај долните екстремитети, нели, нема активност на рацете, но можете да бидете представа што значи локална, што значи обшта мускулна издржливост, нели. Издржливост во разни активности, да, според времето на, на трајање, па класична издржливост се однесува на оние долготрајни активности, како што кажав, негде над 8-10 минута за циорски вели. Средно време трајање, пардон, долготрајни се, нели 2, 3, 4, 5 часа, 1 час, средно време трајање, тука негде околу 15-20 минути, 30, не е тоа строго дефинирано. Кусо време трајање, тука 8-10 минути. Издржливост во брзински карактер. Например, да издржите трка од 400 метри. Тоа е брзина. Но има компонента на издржливост. И ова е микс на моторички способности или, да, може, како микс може да се, да се каже, имате брзинска издржливост. Нели, хибрид, на тоа мислев. Значи, мотори, хибрид од моторички способности. Имаме брзина и издржливост. Имате брзинска издржливост. Имате 2000 метри, имате, нели, се оно што и маратонот, имате брзина кај него. Но примарната карактеристика е во издржливоста, не е во, во брзинските квалитети. Маратонецот не може да биде спринтер, нели, спринтерот не може да биде маратонец. Може, само што времето на стасување на цел ке биде различни за едниот и за другиот. И исто така имаме способности кои што побаруваат сила. Па, например, да издржите, да направите 500 склекови. Разбирате? Така, ја одбрав бројката, може да биде 200 или 100, може да биде и 70. Значи, да издржите, да направите, да манифестирате сила. Тоа е силова издржливост. Значи, како што е брзинска издржливост, силова издржливост. Исто така една од поделбите, според обем и различен квалитет, па вели дека може да биде, значи, кога има мускулна контракција, кога визуелно нема мускулна контракција, тоа е статичка, нели, работа, но сепак мускулите работат натре, потоа може да се подели според аеробна и анаеробна карактеристика. Најверојатно имате представа о аеробна и анаеробна, ќе го користиме многу, но јас би сакал сега тука да дадам представа што значи тоа аеробни механизми, што значи тоа анаеробни механизми. Како што може да видите од сликата, ќе ги дообјаснам спортовите, ама слободно прекинувајте ми. Аеробно значи нешто што е поврзано со кислород, со О2. Анаеробно значи нешто што не е поврзано со кислород. Значи, при согорување на, на храната, она тивко согорување во телото, при лежење, при седење, при базален метаболизам, нели, тогаш храната се согорува со помош на кислород. Тоа го учевме по запознавање на природа и општество, беше предмет, не знам во поново време како се нарекува. И значи кислородот е тој кој што користи за согорување на, на храната, всушност за трансформација на храната на основни компоненти за да може да се прими преку дигестивниот тракт.
но имаме механизми кои што не користат кислород и затоа се наречени анаеробни механизми. И многу логично е, повторно на испит, значи тоа што барем не го слушал предавањево, ќе прашате што е аеробно или анаеробно, ги мешаат поимите или не знаат воопшто што е. Значи нешто што е аеро е врзано со кислород. Ние врзуваме кислород со користење на кога зборуваме за тренинзи и користење на енергијата. И сега постои некоја остра граница помеѓу одредени спортови, на пример од лева страна може да видите дека се работи за планинарење, класичен аеробен спорт. Маунтин байк трка, класичен аеробен спорт. Тур де Франс, повторно, крос-кантри скијање, маратони, триатлон, тоа се се аеробни активности, каде што траа долготрајно и како енергија трошат најчесто масноти, но зависно од ако е надпрерувачки карактер, тогаш трошат и јаглехидрати. Ке влеземе малку подлабоко во еден од следните слайдови, во наредниот слайд. Од другата страна се анаеробни механизми, кои што се делат на два вида на субмеханизми или подвидови на анаеробен механизм. Значи, кај аеробниот има еден и тоа е тоа, кај анаеробниот има два вида на фази или механизми кои што функционираат. Првата е лактатна фаза. Лактатна се однесува на лактатна киселина. Само потврдете ми дали ме слушате. Да. Супер. Значи, лактатна фаза се однесува на поимот асоцира на лактатна киселина. Значи, се лачи како нуспродукт од тренирањето лактати. Или, порано го нарекува мускул фибер, синоним на лактати. Или млечна киселина, пардон, на тоа мислам. Мислам и мускул фибер, но млечна киселина е или, нашиот збор за тој момент. И сега, тука морам да прашам една работа, дали знаете зошто се случува болката во мускулите после поголем напор, после посилен тренинг? Како резултат на што се случува болката во мускулите? Се кине фиберот, мускулниот фибер? Точно. Се лачи млечна киселина, професора? Не точно. Првото е точно, второто е неточно. Млечната, затоа сакам да ја прашам, затоа што така во последниве 10-15 години се бориме со терминот. Млечната киселина не провоцира болка во мускулите. Значи, тој што ќе ви каже дека млечната киселина провоцира, доктор нека биде Путин и Бајден сега. Иако валја не се разбираат во овие работи, дека провоцира мускулна болка е неточно. Мускулната млечната киселина порано се мислела дека продуцира, но сега, како што кажа првиот колега, мускулната болка е докажена дека се појавува заради микротрауми на мускулите. Кинење на мускулните влакна во некој така физиолошко ниво, најверојатно. Иако, ете, што постои болка, не е тоа некој физиолошко, но подносливо, да кажеме. Доколку настане преголемо кинење на мускулните влакна, тогаш тоа руптури и нели класични кинење на мускулни влакна, кои што не може да се санираат по физиолошки пати сами да се повратат, туку мора оперативно тоа. Така да, затоа и го споменав ова прашање, кога зборуваме за мускулна болка, зборуваме за DOMS, Delayed Onset Muscle Soreness. Значи, не сакам на кирилица. Зборуваме за DOMS ефект. Можете да си го најдете, прочитете си за него, ништо сложено. Битно е од наш аспект чисто да знаеме зошто настанува мускулната болка. Но сега, што е интересно? Интересно е дека во оваа фаза се лачат млечна киселина и точно таа се акумулира и таа ни е добар показател за да може да направиме разлика помеѓу аеробни активности и анаеробни активности. Ке видите како. Млечната киселина, која ќе се акумулира дури во повисоко ниво 12-15 милимоли на килограм телесна тежина, се исфрла од телото во рок од 5 до 6 часа, 8 часа, 12 часа нека бидат. И после тоа нема веќе мускулна млечна киселина, арно, ама да се вратам назад, има мускулна болка. И затоа е тоа што ви објаснувам дека домсот е
причината за мускулната болка, бидејќи млечната киселина се вади од телото, најголем потрошувач на млечна киселина е срцевиот мускул, значи ја рекористи млечната киселина како енергија и таа се вади од телото и понатаму нема мускулна болка, а мускулите, воспалувањето на мускулите или таа мускулна болка се случува најчесто, ако сте приметиле, дури вториот ден после напорот. А тогаш тотално нема млечна киселина, сема ако не е направен екстра тренинг. И следната субфаза во анаеробниве механизми е алактантна фаза, каде што има користење на креатин фосфат. И сега ќе трнам од позади, алактантната фаза во анаеробни услови е фаза која што се акумулира енергија или креатин фосфат се користи кај спринтери, кај кревачи на товар, гимнастика, кај оние активности кои што имаат експлозивни движења, брзи, кратки движења, до 7-8 секунди со максимална силина, со максимално кревање на товар, одскокнување. Тие активности користат креатин фосфат и активностите се во алактантна фаза, значи гледате А е само разликата, а сепак се наоѓаат во анаеробни механизми. Кога ги нарекуваме овие механизми, кога ги делиме, велиме има постојат аеробни механизми, постојат анаеробни механизми лактатни и анаеробни механизми алактантни. Океј. Е сега да споменам дека вамо во каде што се лачи млечна киселина, тука најчесто се трошат јаглехидрати и така, некое средно време трајање до 40 на минути ако работите интензивен напор, па ставени се некои од спортови, на пример функционален тренинг 1 час отприлика, тука е лактатна фаза, ви треба пливање некои средни дистанции. И така натаму, може да замислите, значи се она што може да се работи од 30 до 40 на минути, дали во интервален метод, дали во континуиран метод, но сепак има поголем интензитет. Значи, ако пробате да трчате спринтови, кратки спринтови од 100 метра, 40 минути, вие во првите спринтови ќе потрошите 30 на спринтови, ќе потрошите креатин фосфат, но понатаму, ако продолжите наредните, колку е да тоа, да не пресметувам 20 на минути да трчате повторно со брза активност, тогаш не може да трошите креатин фосфат, тој ќе биде потрошен. Не може да се акумулира доволно, тогаш ќе работите со јаглехидрати. Е сега, токму заради овој момент сакам на следниот слайд да направиме една анализа подетална што значи трошење на енергијата за да може да сватите како да се одберат тренинзите за издржливост. Сега ќе зборуваме за она што е аеробно, анаеробно, но креатин фосфатната фаза нема да ја зборуваме многу тука, таа во брзинскиот дел ќе ја зборуваме. Овој графикон е графикон преку кој што преку тест протокол за анаеробен праг, значи анаеробниот праг е моментот или може да се земе како срцевата фреквенција или точката, може видите од десната страна, тоа е срцева фреквенција 181 за овој испитаник, која што механизмите од аеробно-анаеробни мешани преминуваат во чисто анаеробни. Значи, тоа е многу битен момент. Се користи анаеробниот праг како дефиниција за тренинг. Ако го знаете анаеробниот праг на еден спортист, човек, рекреативец, тогаш вие многу лесно можете да го наместите интензитетот на тренирање. И тоа е поентата на овој анаеробен праг. Постојат нели и други моменти каде што се користат сега GPS-и. Се користи масили, максимал анаеробик спринт, кај спомнам понатаму, за да се одреди со кој интензитет да трчате. Но нас што ни е битно? При задавање на сите вежби за трансформација на некоја моторичка способност, да напишеме рецепт. Значи, да, како што одите на лекар и ви кажуваат три пати дневно пиете по 500 милиграма некој лек, така и ние, значи, треба да кажеме пет пати неделно тренирате точно, точно тренирам. Какви вежби, со кој интензитет, со кој обем. Инаку и тоа се случува на испит, ке дојат како ги подобрува, ке прашам како ја подобрувате издржливоста со вежби за издржливост. Значи тоа ви е општо панаќоше од Скопје за Битола преку Ѓорче. Разбирате? Не, тоа не постои. Постои конкретно. Конкретен одговор, затоа што утре кога ќе ве прашаат како тренери или професори по физичко, вие треба да дадете конкретен одговор. И сега, оваа крива е направена преку тест протокол за детектирање на анаеробен праг. Се тест протокол за анаеробен праг можете да најдете многу информација особено на интернет, генерално се сите точни.
На секои 2 минути се зголемува брзината за 0,5 км на час и на тој начин се зголемува интензитетот. Време трењето е, гледам, можете да видите дека негде испитаников престанал на отприлико околу 15,5 метри, ај вака ќе повторам, значи околу 15 на километри на час. Тука испитаникот застанал, не можел повеќе да трча, затоа што прогресивно е зголемувањето на интензитетот и едноставно не може да издржи понатаму, ова е Vita Max тест. Ово истото се случува преку Shuttle Run, може да се истестира, затоа што Shuttle Run тестот ги има истиот систем на протокол, градацијски го ја зголемува, ја градира брзината, значи ја зголемува брзината од секое ниво. И на тој начин, кога ја зголемува брзината, може да приметите оваа црна линија тука, дека срцевата фреквенција, со зголемување на интензитетот се зголемува и срцевата фреквенција и се зголемува линеарно. Ова се нарекува линеарна распределба или линеарна зависност помеѓу срцевата фреквенција која што е еве тука на Y-оската и брзината или интензитетот кој што е на X-точката. Во еден момент срцевата фреквенција не може да го прати зголемувањето на интензитетот. Значи, како се зголемува интензитетот, срцевата фреквенција веќе не може линеарно да се зголемува. Тој момент кога срцевата фреквенција ќе престане да се зголемува линеарно, се нарекува анаеробен прак. И тоа е оваа точка овде зелена, која што, ако може да приметите, се однесува негде на 180 очукувања срцева фреквенција, но софтверот вели дека е на 181 очукување од срцевата фреквенција. Најверојатно ова е 13-10 ниво и ова е 13 км на час. Ова е исто многу битен момент на која брзина се наоѓа ова прекршување или ова е анаеробен прак. Значи, уште еднаш, анаеробниот прак, кој што го споменувам тука, е еден вид на точка од која што се прекршува користењето на енергија од аеробни услови, значи од аеробни услови, и преминува во анаеробни услови. Тоа е тој момент кој што е битен да се знае. Тоа се нарекува анаеробен прак. Ако ова го имате во предвид, тогаш многу лесно може да поставите тренинг за слабење, тренинг за издржливост и така натаму. Е сега, оваа точка не е толку точно, прецизно поставувањето дека да послем оваа точка веќе готово се трошат диаглехидрати. Сепак постои една зона која што може да ја крстиме, еве вака некако ќе ја крстам, ајде поблиску до веќе над анаеробниот прак, не е баш така, ама под анаеробниот прак постои една зона, може да ја видите, тоа е оваа зона тука помеѓу овие две линии во портокалова боја. Таа зона е некој мешан режим на работа. Таа зона е некој мешан режим на работа или ја нарекуваме, еве во интерес на букви веќе с големам зонава, ја нарекуваме мешан режим на работа. Значи тука се миксаат и аеробните механизми, миксани се и анаеробните механизми. Сега за да ајде и што ќе го дефинирам, срцевата фреквенција или анаеробниот прак. Срцевата фреквенција на анаеробниот прак е секогаш на 90, секогаш. Отприлика, многу приближно точно, на 90% од максималната срцева фреквенција. Значи, ако на максималната срцева фреквенција за студент, студентка или човек на 20 годишна возраст е 220, овие концепти не знам дали ги поминавме, 220 минус број на години 20, добивате дека е 200. Ова е максимална срцева фреквенција. Okay. Ако земеме 90% од оваа максимална срцева фреквенција, тогаш ќе излезе 180. Што значи дека овој испитаник е тука некаде на 181 и најверојатно бил на 20 годишна возраст, а ова е сепак индивидуален показател и затоа не обидува да се тестира. Но ако немате метод на тестирање, тогаш можете да пресметате максималната срцева фреквенција преку оваа формула. Постојат и други корекции за машки, за женски, за срцева резерва,
која се пресметува оваа формула преку теоретски срцева, максималната срцева фреквенција, па да внесете во калкулација, нели, пол, да внесете утрински пулс и така натаму. Еден од студентите имаше супер семинарска работа за фитнес и бодибилдинг за срцева фреквенција. Ако сакате, може ми кажи кое, ако е тука, ако не, ќе го прашаме да ја споделам. Супер направена, со многу протоколи за проценка на максимална срцева фреквенција. Прашајте ме на крај, ке... Може професор, тука сум. Кој е? Слободан Панајотов. Браво, Слободан. Ако дозволуваш, после може да ја споделиш, може да ја споделиш и на, и на Фейсбук, се едно. Може, може. Супер. Е, сега. Значи, ако ја знаеме максималната срцева фреквенција, тогаш ние отприлика ќе знаеме каде е анаеробниот праг, затоа што 90% од максималната срцева фреквенција е сек најчесто теоретски пресметана, во пракса е друга, ма теоретски анаеробниот праг. И сега постои еден аеробен праг. Значи, тоа беше анаеробен, ова е аеробен праг, кој што се е некако, велиме дека е на 80% од максималната срцева фреквенција, се наоѓа аеробниот праг. Значи 80% од 200 ќе му дојде колку 160. И сега можеме теоретски да кажеме дека на 160 удари срцева фреквенција, под 160, значи од еве од мирување од 70-80 па до 160 удари срцева фреквенција, телото троши работи во аеробни услови. Тоа е многу битно да се знае. Е сега, што се троши во аеробни услови? Во аеробни услови се трошат маснотии. Извинете повторно за англиски македонски. Значи се трошат маснотии. И сега еве не мора слободно да ни одговара. Сакате да ослабете некого. Со колку проценти од максималната срцева фреквенција ќе работите? 80 или под 80? Под 80. Точно. Значи тоа е тоа што ни е битно да го разбереме за да може да се направи еден тренинг концепт. Основите, само физиолошки да знаеме зошто се поставува таков тренинг. Дали ке слабе и во мешан режим? Ке слабе? Еве, избрзав јас, ама ке слабе. Дали ке слабе во анаеробен режим? Што мислите? Трики прашање. Дали ке слабе ако работи во анаеробни услови? Во лактатна фаза, не во алактантна. Па, професоре, не се трошат масти потешко, но се потрошат. Повише кислород не треба. Не. Хајде вака. Ке слабе е, само не со толкав резултат како што ке биде во аеробната фаза. Кај во анаеробни услови најчесто се трошат, затоа ке ги ставам јаглехидратите во овој мешан режим и на кај анаеробните услови. Приметувате, најчесто се трошат во, мислам, се трошат, не најчесто, туку се трошат јаглехидрати. Но заради акумулирањето на замор и заради зголемена физичка активност, ако нема зголемен внес на храна, екстра, или го задржи внесот на храна, тогаш повторно ќе слабе. Но најефикасно ќе биде да слабе во аеробни услови. Зошто? Затоа што првин тука нема висок интензитет на работа. На 90% работа е веќе интервален тренинг, ќе го зборуваме после. А под 90 или под 80% ви работите до меѓу 60 и 80% од анаеробен, од максимална срцева фреквенција, пардон. И тогаш не е стресно за зглобови. Замислете, имате човек 130 кг и треба да го ослабите. Значи тој доволно со одење ќе постигне веќе, ќе постигне можеби и 90% од максималната срцева фреквенција. Треба да му намалите. Ама вика ја не трчам, не трчаш, ама ти трошиш како гориво маснотии. Значи, тоа е тој момент што треба да се разбере. Е сега, колку временски можеме да... Ајде, колку временски можеме да работиме, ве, вака ќе го ставам овој дел тука, значи 70 до 80% имаме солидно слабење, значи може да се користи. Ова е тука отказот. И уште една точка ќе ставам овде, каде што се однесува на алакта... Опс. Се однесува на алактантна фаза. Алактантната фаза е во... Само да го фатам.
лактантната фаза се однесува во овој дел овде, значи тоа е веќе негде близко до максимум, до отказ, и тука троши креатин фосфат. Прашањето е за овој тест дали ќе троши чист креатин фосфат, ама мислам дека бидејќи нема во претходните фази надолу трошено, тогаш ќе потроши тука креатин фосфат, но во оваа фаза е битно тука дека се трошат јаглехидрати. Тоа е над анаеробниот прак, е вака ќе го ставиме некако, нека биде анаеробен прак, значи од срелкава десна се трошат јаглехидрати до лактантната фаза и оваа фаза се нарекува лактатна фаза. Супер, во оваа фаза имаме отприлика енергија околу 40-60%. Минути. Што значи тоа? А и ова ќе го ставам тука, значи колку ни е лактантната фаза, отприлика 10-15 секунди трае. Тука трошиме креатин фосфати за да завршам со оваа лактантна фаза, не ни е идејата тука. Сум имал замешан режим што се трошиме. И сега, еве вака, ај ке почнам од позади. Почнуваш да трчаш спринт. Поентата е да издржиш што подолго да трчаш. Временски и дистанца, нели? Да издржам да трчам 15 минути. И ја почнувам со спринт. И што ќе се случи? Не ја гледаме тука во спринтот срцевата фреквенција, не може да контролираме тренинг во спринт преку срцева фреквенција, затоа што срцето едноставно нелинеарно се однесува. Гледате во која фаза е тука, него следи интензитетот. Срцето го следи интензитетот до аеробната фаза негде. Пардон, до анаеробниот прак. И се трчате спринт, поминува 10 секунди, 15. Дали ќе се намали брзината на трчање? Ќе се намали. Нормално ќе се намали. Сте трошеле креатин фосфат, меѓу другото, затоа што е потрошен креатин фосфатот, нема енергија таква брза, она керозин гориво, високо октанско, и телото мора да се снабдува од некој друг момент на енергија. И сега, следниот подолен механизам за енергија се јаглехидратите. Ама вие повторно продолжувате да трчате брзо. Не може со таа брзина како првите 100 метри, но наредните некои 40 на минути може да трчате со некоја брзина каде што се трошат јаглехидрати. Океј. И се што се случува после тие 40, 50, 60 минути? Ова индивидуално, ке некој 20 минути, ке некој може и подолго, зависи од тренираноста, генетика, капацитет да складира јаглехидрати во мускулите, во крвта и така натаму. Нели како миоглобин. Што се случува кога ќе се потрошат јаглехидратите? Брзината на трчање останува иста или паѓа? Паѓа. Паѓа, нормално. И тогаш влегуваме во, ете го, тој некој мешан режим, тука уште малце се трошат јаглехидрати, ама почнува да се трошат масноти. И на крајот, која веќе немаше јаглехидрати потрошени се, тогаш продолжуваме со масноти да се трошат. Но, приметувате интензитетот како оди, значи од спринт се намалува брзината и телото едноставно се акомодира, се кон напорот и вели немам ја веќе енергија за спринт, немам енергија веќе за брзо трчање јаглехидрати, ама ја можам да продолжам да трчам, да користам масноти и да продолжам да трчам или да одам или да планинарам, велосипед, триатлон, пливање, било што, значи долготрајно, и ќе ги црпам енергетските резерви, ќе бидат црпени од масните резерви. И сега прашање, што мислите, колку може да издржи телото со во аеробни услови каде што се трошат масноти? Да издржи во една активност. Поможе ли до повеќе часови? Денови. Значи, може во денови да издржи. Ке видиме и зашто понатаму. Дали овој концепт овде има некои прашања околу него? Ова е тест протокол кој што се го користи во Polar Precision Performance Software, се нарекува. Може да се одработи конкретно работено со колегата Даневски. Работевме едно истражување, мислам дека го споменав, каде што он изведе во рок од час и нешто, изведе околу 2400 чучнувања.
и сакав мониторивме срцето фреквенција и така натаму и се сакав да видам пулс, требаше во Гинис да го внесеме затоа што немаше таков податок за Гинис. Имаше семи сквац, ама тој работеше фул сквац. И на крајот требаше провериме која е неговата анаеробен праг за да може да дефинираме што трошал во обидот да направи таков рекорд, нели, по изведба на 2400 или 2800 чучнување фул сквац. И затоа е тестиран на лента со инкримент од 0,5 км на час и на крајот кога ќе се внесат сите параметри, софтверот теоретски, мислам, математичко, статистички може да извади на која линија се наоѓа најробниот праг. Уште еднаш, најбитен момент овде, два битни момента се, но прво е да знаете дека срцевата фреквенција секогаш е линеарно се зголемува со зголемување на интензитетот до моментот на анаеробниот праг. Тој анаеробен праг е кога срцевата фреквенција веќе гледате не може линеарно да се зголемува со интензитетот. Ова е зеленава линија продолжува интензитетот, зголемувањето линеарно се зголемува интензитетот, а срцевата фреквенција експоненцијално продолжува со некоја своја зависност затоа што едноставно влегуваат други механизми, телото треба да се акомодира и не може да го следи зголемувањето на интензитетот. Анаеробниот праг е многу битен момент, се користи, особено кај рекреативци, е супер да го користите затоа што тие ќе трнат, да трчаат или да работат активност многу брзо и мислат дека со три тренинга ќе ослабат, нема логика. Не е само за слабење овој момент на аеробна активност, туку е и за подобрување на издржливост. Меѓу другото, во континуиран метод, ќе ги видиме методите. И втората битна работа од овој слайд е да ги знаете што се троши како енергија и ќе го оставам вака, па нека може ќе го имате на YouTube, ќе го имате. Е сега, кога зборуваме за тоа кој од енергиите колку учествува со килокалории или килоджули, може да видите значи што се случува колку килокалории постојат во јаглехидрати, колку килокалории постојат во протеин, значи ова е на 1 грам, колку постојат во маснотии. Може да видите дека ги маснотиите е скоро дупло и малку повеќе од дупло во однос на јаглехидратите и протеините. Во човеково тело отприлика 70 кг тежина, значи имате креатин фосфат 3,6 килокалории. Пазете, имате јаглехидрати околу 1200 килокалории, и маснотии 50.000 килокалории. Што е, сакам да кажам дека луѓе може да издржат и без храна, многу долго во активност. Па имате еден соларна йога, може би сте слушнале, човекот се нарекуваше индиец, хинду, не ми текнува сега името. Значи, него НАСА го тестираа преку индиски истражувачи, 300 и нешто дена без храна, со само малку вода. Тоа се екстремни работи, но сакам да ви кажам дека луѓе кои што еве на планина се среќаваат со недостаток на храна, тие може да продолжат да се движат и во рок од неколку дена, но нема да биде интензитетот висок на движење. Ова се екстремни примери што ви ги кажувам, но како енергија ќе трошат маснотии, тоа е основата. И сега, исто е еден екстра податок, дека околу 60% од целата енергија што ја внесува телото, што ја внесуваме во телото, се користи на загревање. Може да замислите во владни услови, значи колку нас не требаат повеќе масноти, доколку нели човекот не е со вишок телесна тежина, туку е со нормална телесна тежина, и во услови кога е ладно, нас не треба многу повеќе масноти, затоа велат се јаде повеќе нели зимно време, затоа што поентата е дека треба да се внесе да се телото да направи за загревање поголема енергија, всушност да користи поголеми повеќе енергетски резерви за загревање. Ова се однесува базалниот метаболизам, значи дека зависи од ладни и средни услови и во овој дел тука само концептот за аденозин трифосфат. Што е тоа аденозин трифосфат, дали знае нека? Најверојатно знаете. Еден или една нека проба. Добра, јас ке прво. Се слушаме, така? Да, да. Супер. Аденозин трифосфат, сватете го како соединение богато со енергија. Тоа значи дека се што доаѓа... Ајде, веќе се вратам во овој момент.
Ова е едно мускулно влакно, кое што е создадено од саркомера. Саркомер е основна градбена единица на мускулот. Еве една саркомера. Во саркомерата има миофибрили, или имате актински и миозински нишки се нарекуваат. Кога мускулот е релаксиран, може да видите дека нема преклопување помеѓу актинот и миозинот. Кога мускулот е контрахиран, тоа значи кога има контракција, кога дигаме тежина, кога нешто правиме, значи кога мускулот е скратен, се контрахира, има акција, тогаш може да приметите дека има преклопување на актомиозинскиот апарат или на ниво на саркомера. И сега, за да се вратам назад, аденозин трифосфатот е тоа соединение кое што на некој начин ги пренесува овие сите енергетски резерви на ниво на саркомера. Значи, сватете го на овој начин. Она што доаѓа како храна го полни аденозин трифосфатот. Креатин фосфатот исто го полни аденозин трифосфатот. Нели, фосфатни единици се ги надополнува, го надополнува АТП соединението со фосфатни единици и на тој начин АТП-то на некој начин, не на тој на некој начин, туку дава храна на мускулот за да може да има енергија, за да може да се направи од релаксирана состојба да се направи контракција. И ја можете да видите на горните слики каде што вели дека ова е миозинскиот апарат, миозинската главичка која што кога добила енергија, значи кога добила фосфатна единица, тргнува кон актинскиот филамент или актинската нишка, ја, ова пластично објаснато, се допира до незе, ја повлекува во лево и на тој начин прави еден ваков вид на контракција. И кога ќе потроши фосфатната единица, се враќа во релаксирана состојба. Во релаксирана состојба е овој дел овде на ниво на саркомера. И може да приметите што од каде ја зима фосфатната единица. Фосфатната единица ја зима од аденозин трифосфат. Океј, дали сме јасни со ова? Затоа кажувам, ако не сте јасни, може да го преслушате, ама и прашајте ме слободно. Затоа велам, аденозин трифосфатот сватете го како соединение богато со енергија, кое што дава по една фосфатна единица за да може да се направи мускулна контракција на ниво на саркомера. На тој начин многуте саркомери во многуте мускулни влакна, во ниво на мускулни снопови во еден мускул да направат контракција. Ова е на суп ниво, значи на многу подлабоко ниво, објаснато физиологија, класична гајтон, било каде да отворите. Ова е тоа објаснување за како се создава мускулната контракција на ниво на саркомера, која што е основна градбена единица на мускулот. Океј, имаме ли нешто тука во овој дел? Професоре, саркомера, што значи уште еднаш? Основна градбена единица на едно мускулно влакно. Значи, саркомерата е моторот. Мускулот е составен од многу голем број на саркомери. То замислете, имате возило едно, и основната единица која што го задвижува возилото е моторот. Значи, саркомер, сватете го како мотор, во само што овде има многу илјадници, милиони саркомери на ниво на еден мускул. И они сите прават, еве, може да се примети на оваа слика, значи имате саркомера, со саркомера се споени. На ниво на саркомера, ако одите подлабоко во саркомерата, имате актомиозински апарат или актински и миозински филаменти или нишки, преведени на македонски. Значи, ова е моторот кој што доаѓа енергија до него, предава, се црпи таа енергија од резервар кој што се нарекува АТП, од тамо се зима една фосфатна единица и може да приметите што се случува, значи овие мали главички, тик миозин филамент, кај што се еве ги тука се, тик филамент, црвени, значи овие мали главички се закачуваат на зелените нишки, или тоа се актинските нишки, и права да има мускулна контракција. Океј или не? Да, појасно е сега. Ова ќе го учите по физиологија, но јас го одбрав тука да биде затоа што ги зборуваме моментите на користење на енергија. Енергетските резерви ги спомнуваме и тука треба да се спомене, значи што значи тоа, со што се случува контракцијата мускулна, како на кое ниво се случува и што кои се тие одговорни депоа или резервоари кои што акумулираат енергија за да настане една мускулна контракција.
Океј, okay, ако е обидел јасен, тогаш до сега зборувавме за два подолба на така, издржливоста. Ја најмногу посвети внимание на аеробни и анаеробни механизми, и, нели, како се дели, и тоа е за издржливоста според мене е круцијален момент. Но доаѓаме третото, како се подобрува. Значи, постојат два основни типа на подобрување на срце, на, пардон, на издржливост. Тој е континуиран метод, каде што трчате непрекинато над 10 минути, еве го. Ова ви е, ова е дозирањето, всушност. 70 до 85% од максимална срцева фреквенција, значи не 90, може ти 90, ке ви кажам, time trial, да, еве, сум пишал time trial, што значи. Но поентата е дека треба да одберете кај не спортист 10 на 20 минути, кај некој што средно рекреира 20, 30, 40 минути, кај професионалци треба и повеќе временски да биде. Значи, сега зборувам за, кога зборуваме за дозирање, само на кратко ќе изместам, кога зборуваме за дозирање, тоа зборуваме за секогаш. Значи, ова е рецептот за тренинг. Интензитет, волумен, фреквенција колку пати неделно и каков одмор имате, бидејќи одморот во текот 24 часа, вие тренирате час, 2, 3, другите 23, 24 часа се одмор. Значи, тоа е дел од тренингот и мора да постои така како таков. Се вратам назад. Значи, континуиран метод, трчање непрекинато, со срцева фреквенција до 85, доколку работите time trial може да биде на 90 минути, 90% од срцева фреквенција, но нема да издржите повеќе од 40 на 50 секунди сигурно. Тука сум ја пишал формулата и уште еднаш подсетување. Што значи анаеробен праг? Кога трошиме маснота и така натаму. Многу интересен метод е интервалниот метод, особено во спортски игри се користи многу затоа што континуираниот метод е така малку досаден. Но и бенефитот за подобрување на VO2 max, значи ние овде кога зборуваме за издржливост, зборуваме за VO2 максимум, овој концепт во кај Куперовиот тест го објаснив. Што значи VO2 максимум? Единицата мерка за проценка на издржливоста е VO2 максимум. VO2 максимум е колку кислород се прима, значи O2 на милимол на килограм. Колку кислород примаме на може да го искористиме во телото всушност на килограм телесна маса во 1 милимол. И сега, и едниот и другиот метод ќе направат подобрување на VO2 максимум. Некако истражувањата покажува дека интервалниот метод многу повеќе се користи, особено во спортски игри, ќе давам еден пример за футбол послем. И што е принципот кај интервалниот метод? Значи, се трчат одсечки или трчате дистанци 2 до 8 минути. Може да биде на време, може да биде на, на метри. Треба да, да ги трчате интензитетот е над 90%. Ајде, ако ќе ставам да биде појасно. Значи, над 90%. Или трчате одсечки над анаеробен прак. Одморот треба да биде негде околу 130 очукување во удари во минута. И се што се случи, што се случува кога трчате интервал, зборувам трчање, ма може да биде тој веслање, може да биде и интервален тренинг во теретана се направи. Всушност работите период на имате активност, пима одмор. Има активност, пима одмор. И на тој начин вие акумулирате малку поголем интензитет, значи трчате со поголем интензитет, трошите јаглехидрати, но му давате на телото после тоа да се одмори во периодот од наредна минута или две, затоа што тогаш отприлика паѓа срцевата фреквенција на 130 до 120, 120 до 130 очукување во минута. Колкав да биде, колкаво да биде време траење на на интервалот, зависи од тоа што сакате постигнете, но под 2 минути нема логика. Зошто? Затоа што првата минута вие не може да го допрете анаеробниот прак. Значи, бидејќи срцето, ја ќе се вратам уште еднаш, бидејќи
целото тело, а срцето е само показател. Значи сите механизми во телото на некој начин линеарно се зголемуваат и од прилика до анаеробниот праг ви треба да стасате околу една минута. Што значи ако вие престанете на една минута, тогаш не сте ги допреле јаглехидратите. И затоа се вели, дајте му на телото една минута да влезе од трошење, првим ќе почне ли малку креатин да се троши, како и да трнете, најверојатно ќе се потроши, па почнува маснодиите се трошат, па почнува тука нешто јаглехидрати, ама веќе чисти јаглехидрати се трошат над анаеробниот праг. Што значи дека дајте му на телото една минута за да може да влезе во анаеробниот праг и после му уште една минута за да ги троши јаглехидратите. Но најчесто се користат спортски игри се користат 4 до 5 минути интервален тренинг, каде што срцевата фреквенција мора да биде над 90%, инаку нема ефект од интервалниот тренинг. Ке има, ама тоа ќе биде континуиран метод и можеме да го сметаме континуиран метод со пауза. И сега, ај да видам вака, сакам нешто ви покажам како изгледа тоа во срцева фреквенција. Само да го најдам вистинскиот тренинг. Дали е тоа? Тој ова е Polar Floor софтвер кој што, нели, ако имате срцев монитор, конкретно е Polar, ако имате срцев монитор, па може да направи едно мониторирање на срцевата фреквенција и да анализирате понатаму што значи тоа во како сте го одработеле тренингот, а и за време на тренинг да работите, да знаете што работите. Само да го најдам интервалниот тренинг како одсечки. Не, изгледа на назад го имам работено. Ке морам на овој начин, сега ќе го најдеме, да видите што значи интервален тренинг и како изгледа работата на срцевата фреквенција. Супер, еве го. Значи, интервал од време трајање 3 или 4 минути, мислам дека е, па после тоа има пауза, гледате како паѓа срцевата фреквенција. Мислам дека се гледа, така? Ајде вака. Да. Значи имате интервал на зголемен интензитет, работите интервален некои 4-5 минути, мислам дека ова, ако е 5 минути, тогаш 4 минути работено точно. 4 минути работено, па после тоа паѓа срцевата фреквенција, правам одмор, чекам да падне, гледате на која точка паѓа, околу 120 до 130, кога ќе дојде до овој момент, повторно правам интервален тренинг или го забрзувам интензитетот на 90% од срцева фреквенција, и кога ќе помина 4 минути, повторно чекам после тоа да падне. Со тоа што овој тренинг, пак изгледа еден интервален тренинг, овде мислам дека се работи на одсечки од 200, 400 и 600 метри, кој што сепак е некој интервален тренинг, но е на, а не пишува, 10 интервала од по 3 минути, се извинувам. Значи, овде има некоја мала пауза, сме направиле 5 интервала, па после тоа имало поголема пауза, па 5 наредни интервални тренинзи. И сега може да приметите еден момент тука, каде што времето на паѓање на срцевата фреквенција, гледајте, првиот интервал е во сина зона, значи доаѓа до 130. Понатаму времето на паѓање на срцева фреквенција се намалува, па сме направиле поголем одмор. Па во следната серија од 5 интервала, гледате каде е времето, колку време, всушност, паѓањето на срцевата фреквенција веќе не е на 120-130 очекување во минута, туку доаѓа близко до 130-140. Овде веќе 140, овде веќе доаѓа 140 и нешто, што значи дека телото влегува во замор. Ова е една од индикациите каде може да кажете да, ќе направам уште 3-4 интервала и ќе застанам. Ако телото побарува подолго време за аклиматизирање. Значи, еден од моментите да каже, не можам ја точно да ви кажам, ќе правите 4 интервала од по 3 минути или 10 интервала од по 3 минути. Тоа зависи индивидуално од секој клиент со кој што ќе работите.
Можем да ви кажем дека во фудбал се прават вакви тренинзи за одржување на ВО2 максимум со 4 до 5 интервала во small-sided games или мали игри или, например, пресинг еден, што се нарекува. И сега да се вратам назад. Да. Да се вратам назад, што значи, ако овој концепт ви е јасен, значи континуиран метод како се работи, интервален метод како се работи, уште еднаш само ќе ги поминам, променлив е ако работите нели комбинација едно со друго, но уште еднаш овде само ќе ги кажам моментиве на кога ја разледуваме срцевата фреквенција, според процент од максимална срцева фреквенција, нели максимумот е 100. Тука велиме дека срцето веќе не може да чука и се настанува флетер или, или пршање, го кажуваат како крила од пердуви. Значи, тоа се екстремни моменти, нема потреба да ги зборуваме, не зборуваме за нешто што е врзано со здрави. Значи, ако 100% е максимална срцева фреквенција, тогаш може да ги приметите зоните на работа или на тренирање кои што може да се користат и што тие подобруваат всушност. Ова е многу едноставна и секаде присутна распределба на зоните според срцева фреквенција. Има распределба спрема ВО2 максимум и има и некои други методи понатаму кои што може да се искористат. Е сега, кога зборуваме за срцева фреквенција, напоменав на кратко, како изгледа напорот, например, ајде нека биде трчање. Значи, мониторот на срцева фреквенција е тој, ова е планарење конкретно, ќе видиме и трчање. Мониторот на срцева фреквенција е тој кој што ви кажува што колку трошите, ви кажува со кој интензитет да трчате, ова е, зборуваме за издржливост. Монитор на срцева фреквенција не функционира ке брзина, не функционира ке сила, не функционира ке координација. Во ниједна друга трансформација на моторички способности не функционира сем кај издржливост. И ќе го споредам. Да, нека биде трчање. Супер. Кејна река Вардар и сега во горнава зона, значи не можам еве вака ќе покажам, има два графикона, едниот е тука, едниот е подолу во сина боја. Во сина боја е пейсот или ритамот на трчање или заморот всушност како доаѓа. Колку сме претрчале километри во однос на, на минути, а имам тука и каденца, ама каденцата не може да ми ја мери, пошто немам каденц метар, значи каденца е колку, да, колку чекори, некоја калкулација преи своја. Но, може да видите дека ова е некој континуиран метод на трчање, имало некој мало загревање, доека не сум дошол до 140, до 150 очекување во минута. Софтверот е супер што, сега ќе трнам на горната слика каде што е Google Maps-от, може да видите дека ова, оваа црвена линија точно ви кажува според GPS запис каде се движите. Значи, ова ви го кажувам за да имате во предвид како може да се водат спортисти, рекреативци, да имате анализа, да знаете што работат они. Најверојатно дел од вас го работат, бидејќи не е некоја нова, нов момент, но сепак морам да го споменам. Затоа што влегува во доменот на трансформација на моторички способности, конкретно издржливост. И сега, ако приметите, овде има паѓање, еве, 149, 150 удари во минута, 151, како ја вртам стрелкава. Нешто сум забрзувал, сум намалувал, но јас сум во зоната, во мојата зона, која што вели дека е портокалова зона. И овде на страна може да приметите дека 91% од тренингот би поминал, и тоа се 30 минути, тоа е некој тренинг или како ќе го наречам, не е битна активност, поминала во оваа портокалова зона. Мене ми било идејата да потрошам маснотии и малку да допрам јагле хидрати, може би. Но, повеќето е маснотии. Со ваков тип на тренинг се мести хормонално телото, се лачи хормон на среќа, се чувствувате подобро, нема големи напори, нема големи интензитет, луѓето се чувствуваат пријатно и едноставно овие се супер тренинзи за релаксирање, попат трошите маснотии, но подобрувате ВО2 максимум и се чувствува, тој што работи се чувствува супер. Не дека и со друг тип на тренинзи не се чувствува супер, но ова е посебно, значи, лачењето на хормонот на, на среќа е супер момент, затоа што при вакви активности се лачи тој... Ах, изгубив терминот, ќе ми падне на... ќе ми дојде името на хормонот на среќа. Ако некој знае, нека, нека помогне. Ендорфин и серотонин. Точно, ендорфин, мислев и серотонин.
Супер. Ендорфинот е тој кој што е главниот. Значи, уште еднаш може да видите и песот долу во плава линија, супер е за анализа, ова е трчање некој поред кеј. До една точка се враќа назад чисто визуелно за да видите како изгледа тоа. Ова втора сесија е планинарење. Ако некој знае каде е 1. мај бачило на Шара, кон Лешница, на кај плат врвот, всушност, тогаш што сум правил, нешто сум правил овде, например, може да видите на горната линија како оди и каде е движено, значи комплетен запис, но гледате едно планинарење, како изгледа, во која зона работиш. За мене беше многу напорно, многу напорно. Не сум бил неколку месеца на планина и целата активност 7 часа. Значи 7 часа активност. 15 километри, газевме длабок снег. Ама битно е дека средната срцева фреквенција е 122, потрошено е нешто. Еве, кажува, ова е теоретска пресметка, 3564 килокалории. Чекадеме колку килокалории сум потрошил за едно трчање од колку минути ова? 33 минути, 6 километра сум поминал. Срцева фреквенција, аверидж, гледате на трчање, 151. Сум потрошил 393 килокалории. И сега, ама видете ке планинарењето. 7 часа, точно, супер, поминува сонце, пече, гориш. А, на висина си, така, по екстремни услови, не дека еднаш ова, не се некои екстремни услови, дистанцава е многу кратка, ама супер беше. А, трошиш, гледај колку повеќе, значи, каде се троши, каде се славеја повеќе. Иако срцевата фреквенција, аверидж, овде е 122, а во овој случај е 151. Со тоа што тука е 33 минути, побрзо можам на работа да отидам, овде сум го одвел целиот ден, па сум потрошил 7 часа и сум поминал само 14 км водење. Но, што е битно, што ако ја гледате елевацијата долу, сивава линија, значи гледате по колку има качување, симнување и целиот овој момент, каде што вие преку било каква активност можете да го наместите телото, да троши одреден вид на енергија, ќе има ефект. Значи, може да се качувате по планина, да трошите маснотии. Може да трчате, да трошите маснотии. Може да возите велосипед, да трошите маснотии. Но е битно да бидете во вашата зона во која што трошите маснотии. Се кажувам, трошите маснотии, ама може да биде интервален тренинг, па да трошите јагле хидрати. Значи, тоа е целта на... Кога ќе прашам како вид на активност треба да работите. И се сите ќе кажат трчање. Да, ама може и веслање. Значи, ако вие веслате 2 часа, во четврта зона, каде што се трошат маснотии, нормално е ќе потрошите повеќе маснотии отколку нешто друго. Значи, битен е принципот на поставување на тренингот, а после што ќе одберете како активност е веќе специфика, дали за спортот, дали за конкретно за некој клиент, рекреативец и така натаму. Само да видам. Е, уште едно нешто. Футбол. Рекреативно играње, футбол. Секаде пишува ранинг, ама не можев да одберам нешто друго. 57 минути, 6 километри, авери 147, но гледајте ја срцевата фреквенција. Значи, ова е некој така интервален тренинг, каде што има забрзување од 10-15 секунди, 20, па има пауза, па повторно одржување, па има пауза, чекаш нешто. Повторно забрзување, значи може да приметите дека... Иако има големи промени на срцевата фреквенција од 143, 176, колку е 5 овде, но сепак аверидж срцева фреквенција е била 147, значи средната срцева фреквенција, максимална овде дошла 180, потрошено е нешто друго. Поентава ми е да покажам преку неколку активности како може да се следи интензитетот на оптоварување, да го имате како база, да го имате за време на тренинг, што е многу битно, но и да го имате како база и да ги следите спортистите или рекреативците понатаму на некои, нели, да следите нивната перформанса и како они се носат со тоа. Ова е крос тренинг, сум го пишал, ова е крос кантри скијање, пример. Ама сум пробал да го задржам во таа зона. Значи, повторно, и вели дека е 148 hard rate, сум бил 83% во четврта зона и така натаму. Ако имате шанса, користете ги овие моменти. Дури не мора да имате некој профи пулсметар, мислам дека овие што мониторираат дали преку телефон или некои такви моменти, да рачен часовник кој што преку
спектрометриски преку светлина на дланката пробува да најде колка е срца фреквенција, може да заврши работа, и ако веднаш ви кажам, тие не се точни. Точни се, кога зборуваме за срца фреквенција, ти тоа ќе го кажам. Да, ајде вака. Тогаш зборуваме за нешто што се става околу градите, ја гледате лентава. Тоа е сензор со еден чип или како да го кажам уред кој што нели емитува, ги прима електричните сигнали од срцевиот сноп кој што го активира срцето, оној кој е ресте сигнал кој што се активира, значи ги прима сигналите од тука и ги предава кон рачен часовник. Дали има овде негде рачен часовник? Некој на раката, не мора ви покажувам, ама знаете како изгледа рачен часовник. Значи, овој момент на користење на ваков ремен околу градите е многу поточен отколку користење на само часовник кој што мониторира спектрометриски или преку пуштање на светлина на дланката и го всушност го мери пулсот на срцето, а ова ја мери срцевата фреквенција. Тие се двата битни момента кои што треба ги знаете. И конкретно, например, Polar, не сум сигурен сега дали Garmin, Suunto и многу други производители, ама Polar е основоположник на ова. Дали и другите имаат, ама Polar, например, има софтвер кој што може да процени ортостатска проба. Ортостатска проба е проценка на замор на вегетативниот систем. Па, например, знаете дали може да почне со тренинг утре дента спортистот или не. Па прави проценка на VO2 max. Значи, VO2 max може да се процени со едноставно лежење од 5 минути и срцевата фреквенција да преку срцевата фреквенција да направи проценка на VO2 наместо да трчате Куперов тест. И ние правевме едно такво истражување, споредба на Shuttle Run, исти испитаници, Куперов тест, истите испитаници и Polar VO2 Optimizer тест се не Optimizer, туку фитнес тест се нарекува. Истите испитаници и се покажа дека има голема корелација, што значи дека сите три теста покажуваат VO2. И сега наместо да трчате интервал, овај Shuttle Run или Куперов тест, вие може секој втор трет ден со ваков уред да го тестирате вашиот VO2, иако не може секој втор трет ден да има промена, но во период од неколку недели ќе забележите промена. Но исто битен момент е таа ортостатска проба за проверка на заморот на вегетативниот систем, ќе учите по биологија на медицина, медицина на човек и биологија на спорт, таму ќе ги учите ортостатските проби. Но е супер да прогуглате. И сега, да, со овој дел уште 4 слайда ќе завршам. Ве мотивирам, кој сака, може да му ја дадам книгата од Мартин Бушет, кој што се нарекува High Intensity Interval Training, кој што на многу супер начин објаснува кои се бенефитите, комплицирана е малку, но тие што имаат основи може да навлезат во незе, на кои, кои се основите и научните докази за интервалниот тренинг и бенефитот од интервалниот тренинг. И он генерално ги дели три типа на активности, каде што има аеробна активност, анаеробна активност и неуромускулна активност. И, например, каде се среќа во ова? Ја некако од спортовите сум поблизу кон футбол, па можемо тамо пример да излечам. Велат, суви тренинзи без топка не треба. Значи, трчање, всушност, трчање како поминување дистанци не треба. Не е точно. Тоа и Мартин го покажува. Има направено големи студии, голем број на студии, многу квалитетни, особено во Aspire Academy, Катар, каде што супер резултати имаат покажани. И сега, ама тоа се застарени методи. Да, вие не мора да трчате 10 км само суво. Значи, тоа може да се искомбинира со топка, но мора да има дистанца. Да има дистанца од 80 до 110 метра негде да се истрчат. Па дали ќе биде со промена кратко на правец, ама не застанување. Дали ќе биде со контакт со топка и така натаму, но мора да го има тој момент точно заради неуромускулната активност која што треба да се појави и адаптација биомеханичка на долготрајни спринтови, ќе кажам, или ете, долготрајни во фудбаловце, 80 до 100 и таму колку е
Значи од може да го кажеме од гол аут линија до гол аут линија или може од бокс ту бокс од 16 до 16 метри и слично. Мартин Бушет дава интересни протоколи и кажува на пример дали играл по 35 минути, дали играл на 60 минути. Кога е следниот меч и на тој начин да се зададе таков тип на тренинг. Значи ова се супер научно докажани моменти каде што вели според истражувањето што ги има правено со неговите колеги, кажува има бенефит, нема бенефит, работете ваков тренинг. Па е, на пример, ако играл спортистот на 60 минути и следниот меч му е под 5 дена, вика дека само фудбал. Не треба да прави суви тренинзи или не треба да прави интервален тренинг. Доколку следниот меч е после 5 дена, има пауза, нели? Не пауза, туку нема меч во наредните 5 дена, тогаш треба да направи интервален тренинг или small-sided games, ова се различни опции, дали ќе биде пресинг, дали ќе биде некои игри во квадрат и така натаму. 3 до 5 играчи, 3 до 4 минути. Усвари, не, пардон. 3 до 5 интервала, 3 до 4 минути, 5 на 5. Тоа е едниот тип. Вториот тип вели дека е 2 пати 4 по 6 минути во време трајање од 10 секунди. Сега треба да го проверам што е точно, но од максимална аеробик спид треба да биде 110. И сега, овие моменти се фино објаснети и супер е да се користат како научна основа при програмирање на тренинг. Накратко, овде имам ке Мартин, да. Книгичето е ова. А убаво е што дава тренинг програми за многу спортови. Па на пример има боречки спортови, ево од лева страна ги посочувам, боречки спортови, крос кантри, трчање на средни дистанции, трчање на пат. Го превеле. Велосипедизам, цестовен или нели надпреварувачки, веслање, пливање, тенис, триатлон, секаде во овие спортови каде може да се инкорпорира интервалниот тренинг. Ракомет, одбојка, што има друго, мислам дека има и фитнес нешто имаше, триатлон еве вели. Така да може тој концепт, мислам, ако некој го интересира, слободно да го искористи. Како да направите еден континуиран тренинг? Едно примерче. Ова е конкретно пример за луѓе кои што се занимаваат со планинарење. Нешто правевме некои програмчиња на база на тоа как, со кој капацитет располагаат они. И сега може да се види да не ги читам, например, доколку е планинарење. Тогаш, еден час, 80, имаме две категории тамо на луѓе, 80%, пардон, три категории. Почетници, некои кои што се занимаваат веќе со некаква активност, имаме луѓе кои што, например, Ута Ибрахими, Еверес и уште 4-5 врва над 8000 метри ги има качено. И не можете таков човек, значи таков тип на механизам тело, да го тренирате со основни некои тренинг протоколи. Па затоа, чисто еве на кратко, значи доколку еден час работење, тогаш може со 80% да се работи од срцева фреквенција. Ете, нека биде одење нагоре или на рамно, се едно е, но битно е да се задржи интензитетот. Доколку се веќе 2 часа, тогаш средната срцева фреквенција би требало биде околу 70% од максимално. Ова е почетници. Почетници од таа категорија кои што се искусни на некој начин. Кај тотални почетници, не, ова може да биде 20 до 30 минути. И сега разликата основна е дека ако волуменот го зголемуваме, значи време трајањето ако се зголемува, тогаш приметувате дека интензитетот се намалува. Тоа е основниот принцип на функционирање. Доколку има помал волумен, ова е условно е помал, значи може биде и во минути, тогаш поголем е интензитетот. Нешто слично се случува и тука, вели 1,5 до 2 часа интензитетот 80, ама веќе 3 часа интензитетот 70. Ако е над 3, кај овие кои што се професионалци, над 3 часа
околу 3 часа, пардон, 80, овие 4 до 6 часа, тога се намалува интензитетот на 70. Значи, таа играта помеѓу интензитет и волумен. Тоа е слично како спринт. Не можете спринт со максимален интензитет да го држите, нели, 20-30 минути. Така е и во тренинг програмата, затоа што едноставно телото функционира на тој начин. Доколку се одберат трчања, нели, сличен е принципот, сега да не ги читам, ке ги имате овие како моменти. Само да видам, интервален тренинг. Овде е фино да се види разликата помеѓу, да кажеме, за оваа категорија на... Ова е еден програм кој што го работевме за водачи во планина, кои што веќе имаат некој искуство и знаат и можат да издржат 2-3 дена во планина, но меѓу нив имаше некои кои што не се толку активни, некои кои што се поактивни од овие први и некои кои што се повеќе активни, споменав. Па еве примерче. Значи, ако правим интервален тренинг и ако правам 5 интервали од по 5 минути, тогаш ако решам да правам 6 интервали, може да бидат од 4 минути. Значи, играта помеѓу реципрочна акција помеѓу интензитетот и волуменот. Ако едното се зголемува, другото мора да се намали. Ако едното се намали, другото се зголемува. Гледате колку е кај овие кои што се со некој среден капацитет ВО2. Пазите, овде ВО2 зборуваме дека имаат околу 40 до 50. Тоа е некои 2000 метри истрчани во Куперов тест. Ако зборуваме за средна вредност, тоа е некој околу 2700 кај машките, кај колешките 2400. Значи, колку интервала би требало да прават? Приметувате? И некој кој што има добра или солидна ВО2 на 60-70, тогаш не може да направи стрес на телото доколку не го направи овој интензитет, пример, може и повеќе или помалку, но секогаш се задава со проба. Имате вие показатели, пробувате да видите како ќе изреагира телото, особено после кога сте нов со некој клиент. Јас во овој дел би застанал, да, Polar Float-то ви го кажав, и уште сакам кога се зборува за издржливост, а и за сите други способности, треба да ги имате со овој слайд, мислам дека ќе завршам, да. Има уште неколку слайдови, ама ќе го оставам за наредниот петок. Па ќе видиме наредна недела, може да ќе направим повторно уште две предавања. Што значи тренинг? Ви кажав, значи 4,5% од целото 24 часовен период, значи едно денонокие, е на одморање. И доколку не го направите одморањето како треба, тогаш тренингот е падијал и многу лесно може да се влезе во, особено кај издржливост, многу лесно може да се влезе во овертренинг или во претренираност и тогаш имаме голем проблем. Доволно вода пиење, овие работи ќе ги учите и по медицина, најверојатно и по хигиена нешто учевте, но треба да се спомене, затоа што секој како тренер или влијател во трансформација на моторички способности треба да даде и препорака што дома. Нели, завршил тренингот и сега велиш првим вода. Ама не, ја, мене ми рекува првим храна и тоа солена храна за да ги вратам солите во телото. Еве, дали ова точно? Дали треба солена храна да се јаде после тренинг? Не. Апсолутно не треба. Значи, треба да се јаде храна богата со калиум. Напротив. Значи, тие се антагонистички настроени, калиумот и овие соливе кои што ги има. Или, солта е натриум хлорид, класично. А ние во телото, зато банана, например, има многу калиум. Секаде каде што треба да ставите сол на компир, на нешто што ставаме сол, најчесто во него има многу калиум. Но да се вратам, првим треба вода. Вода, многу вода. Не сега да се наливаме 2 литра вода после тренинг, но треба вода, рехидратација да се направи на телото. Затоа што слабењето на после тренинг, особено издржливост или ете, планинарење, нека биде, ако застанете на вага и вие ќе кажете сум изгубил 3 килограми. Не е точно, сте изгубиле вода 3 килограми, која што ќе ја надокнадите во следниот период. Ама снотиите се потрошени може би 200-300 грама на едно такво движење. Значи, рехидратацијата може да направи голем проблем на згуснување на крв и нефункционирање на телото. Тоа е првиот момент после тренинг што се прави и за време на тренинг. Во наредните 2-3 часа, всушност, тоа е 1 час, после тренинг 30 до 50 минути, до 1 час нека биде,
Значи еден час после тренинг, еден најдоцна треба да се внесе храна. Таа храна што ќе се внесе на еден час после тренингот или 30 минути до 60 после тренинг, сушност ја прави најголемата ресинтеза на сите енергетски резерви. Тоа значи дека телото враќа негде 70 до 80% од она што е потрошено да направи компензација и суперкомпензација, ама за тоа ќе зборуваме за суперкомпензација на реден час. Спиење, многу спиење. Проверка на срцева фреквенција, да се споредуваат активностите помеѓу нели помеѓу денови, да се користи проверка на вегетативниот систем. И исто така може да се провери срцевата фреквенција преку утринско мониторирање на срцева фреквенција, па на пример ја имам, не знам, имам 55 очекување во минута во мирување, после станување веднаш и после одреден на период на тренинзи се намалува 50 станува или 52, 3 или 49. Тоа значи дека срцето се адаптира, телото се адаптира, нема да има потреба да очекува многу брзо. Едноставно се прави некој баланс. Доколку има зголемување на срцевата фреквенција, тогаш значи дека или не сум спиел добро, за секого важи тоа, или е претренираност, или нешто трето, ама тоа треба да се провери на лекар. Во однос на спиењето, ајде уште еднаш еве поар ке пробам да го отворам. Покрај тоа што дава некои добри показатели за тренинзите, на пример дава показател за спиењето. Па можете да го само да видам од кога е ова 6 април. Вели дека ги смениле. Еден претходниот ден. Интерфејсот не го имаат сменето, ми треба еден друг вид на интерфејс. Ова е за цела седмица. Како сум спил? Чекай да имам interruptions. Да, ај ке се вратам тук. Вели заспал 23 и 21, се разбудил во 6 и 29. Има периоди 4 или 5 фази, тие пробувам да ги најдам. Deep sleep. Значи, пробува да направи цела анализа на спиењето. И на тој начин може да споредите помеѓу спиење во спиење, дали на вистина телото е одморено. И ова го сега прави на база на срцева фреквенција. Ако го најдам другиот интерфејс, ви го должам, ќе го дадам. Тука не можам да го најдам сега во моментов, а на мобилен можам да го најдам, но не можам да споделам од мобилен. Че е на вака. Изгледа дека беше ова. Да. Еве ги фазите на спиење. Се препорачува дека треба да има 5 фази на спиење. И првата е лесна фаза, длабока фаза на спиење. REM или Rapid Eye Movement фаза, каде што се чисти, ова фаза е каде што се ресетира комплетно меморијата во што се складирало од претходниот ден и она е супер фаза каде што кажува дека има комплетно ресетирање или чистење или тело мозокот се ослободува од сите оние меморији што ги има. Значи USB формат на USB му прави. Добро, не класичен формат, ама ги брише работите. Има фаза на или кога е прекинато спиењето, подите во тоалет и така натаму. Кажува во колку минути е помината секоја фаза. Па лесната фаза или light sleep average е 3,38, ова е мислам за цела недела. Да. Last 3 months ова. Polar ми го има сменето интерфејсот и и сега треба малку да се снајдам на мобилен, не ми е сменец. Фаза на длабоко спијање, фаза на rapid eye movement и колку пати има прекин на сонот во една седмица, значи вкупно 13 минути или 3%. Сега да видиме овде овој дел, дали ќе го learn more.
Не. Да ги дава опциите кои од овие пулсметри или срце и монитори даваат анализа. Добро. Јас имам толку. Планирав еден час, час и пол, ама за издржливост ќе мора уште малку следниот час да поправиме муавет, па најверојатно следната тема ќе биде наредната седмица. Професоре? Ајде, може. Може едно прашање да прашам? Слободно. На почетокот кој имавме предавање во сала практични, ни зборувавте за максимална сила, односно дека поголема максимална сила имаат алпинистите од кревачите на товар. И сега малце ми е нејасно што подразбирате под таа максимална сила, дали комбинација на сите силови способности или... Чекай сега, не, мислам дека не сум кажал, бидејќи веднаш ми е контрадикторно, дека максимална сила имаат поголема алпинистите од кревачите на товар. Не баш, чиста максимална сила имаат кревачите на товар. Значи, он во едно, тоа е дефиниција за максимална сила, ама ќе зборуваме за силина во моментот кога ќе дојде таа тема. Дефиниција за максимална сила е подкривање на, на голем интензитет да можете да го кренете еднаш до три пати. Океј? Okay? Да, во ред. Значи, еднаш до три пати. Сега, алпинистот има некоја силова издржливост голема, каде што може своето тело да го подкрене. Затоа е прашав дали е комбинација на силини, преки има статична, репетивна, експлозивна снага. И сега разбирам дека кривачите на товар имаат голема експлозивна снага, кај што можат да кренат многу килажа. А видете, експлозивната силина, снага е така, некој српски збор, експлозивната силина е многу близка до максималната сила. Сега пак кажувам сила, максимална, вамо силина. Тоа се термини кои што треба да ги искористиме. Многу е близка затоа што се работи временски во 1 до 3 секунди, така? Да. И тие се по механизам слични, а по структура на движење се различни. Но денешното предавање беше тоа дека барајте ги што троши телото како енергија. Ако знаете што троши телото како енергија, тогаш вие ќе можете да поставите и тренинг. Нормално да одберете дали ќе менувате сила или издржливост. Сега значи, за максимална сила може да тренирате и експлозивни движења и обратно. Разбирате? Затоа што се блиски механизми. Значи, може да тренирате старт. Не спринт, ама старт. Тоа е близко до тој механизам кој што троши креатин фосфат за 1 до 3 секунди. Сум јасен? Да, професоре. Супер. Окей. Okay. Благодарам. Оваа тема ќе ја фатиме таму кај силовите способности, па слободно прашувајте. Ама супер што се вклучуваат, барем неколку од вас. Има ли нешто друго што треба да... Професор, јас би прашал нешто за тоа, например, кога при исти напор срцевата фреквенција е различна во различни денови или различни недели. Зборуваме за срцева фреквенција во мирување? Не, во тренинг. Кога при исти напор... од, например, одреден интервал со исти напор, е драстично различна, например, повисока или пониска? Да, најверојатно задржувате иста брзина, еве, не знам, или исти рейт на качување, така? Да, да. За да може... Конкретно иста силина при power. А power при... на веда, Борис, гледам велосипед, точно. Да. Види, зависи многу што е тренирано претходниот ден, што тренираш денеска. Зависи многу што е тренирано на претходната недела, зависи во кој микроциклус или всушност макроциклус, ако дали претходниот микроциклус од 7 дена бил понапорен или не бил толку напорен. Зависи како си се одморил помеѓу тренинзите, зависи како внесна храна е дадена, зависи многу работи зависи. Значи, кога зборувам од морање, зборувам не само храна и лежење, туку дали е направен активен одмор, дали е направена масажа, колку пати во неделата тренираш. Сите тие моменти се битни и нормално дека постои. Не може да не е исто, значи секогаш кога се разбудиш еден ден не е исти. Иако е сонце, иако се будам до 7 или 8 часот постојано и знам што ќе следи и некако рутината дневна е можеби иста, ама едноставно телото е различно, особено со години, па во пролет некој реагира на друг начин, нели,
потешко станува или полесно станува, ме разбирате, општо зборувам, ама има многу такви фактори кои што влијат да ете се покажува и тоа е многу нормално дека срцевата фреквенција се менува. Второ, исто така може да биде дека она ќе се менува константно, особено анаеробниот прак, на пример, се менува после 2-3 недели тренинг веќе друг анаеробниот прак. Па може да приметите ако користите, не знам, користите анаеробен прак или power само се користи. Да, да, анаеробен прак сега. Може да приметите ако изтестирате анаеробен прак сега, па работите тренинзи дека и анаеробниот прак и брзината на анаеробниот прак ќе се сменат. Значи анаеробниот прак би требало да падне во срцева фреквенција, ако бил еве примерот 180, ќе падне на 175. 170 можеби ќе падне, можеби не. Ама па брзината ќе се зголеми. Тоа значи дека телото се адаптирало на тренингот или трансформацијата на таа моторичка способност, конкретно издржливост овде, е настанала трансформација, позитивна. И сега, ако ти со исти пауер бркаш и анаеробен прак исти, тогаш нема да биде исто, ќе биде различно. Да, воре, тоа ме интересираше, дека конкретно зависи од многу фактори, не е, например, од 1, 2 или 3, некои поглавни. Па да, ке рекреативци може би ке зависи од 2-3 фактора. Сега, ако некој се занимава, зато кажа 5 до 7 пати во неделата тренира, тогаш е многу повеќе фактори влијат. Затоа што зборуваме за акумулиран ефект од тренинг. А ако е па со години, е уште поакумулирана таа активност. И убаво е човек да се ги знае, добро е што прашуваат. Имам едно книгиче тамо, вика, мислам дека беше овертренинг, ама спорт и овертренинг ин спорт, само не го немам во PDF. Мислам дека е во канцеларија. Ако некој ги интересира, конкретно на мај или средина на мај, ке видим кога ќе се видиме, може да го доставам. Дворе, благодарам. Молам. Има ли уште некој прашање? Професор, кај лакталниот прак, например, мора да се спушти и пулсот или може, пример, при исти пулс, само по-брзо да трчеме, пример, или повеќе брзина да имаме на точек? Лактатен прак. Не лактален, туку лактатен. Ајде се вратам овде. Лактатен. Да, гледај сега. Значи, исто е дали трчаш на оваа линија доле, на X оскава, е брзината, така? Овде е срцева фреквенција. Значи, дали трчаш, дали одиш, дали одење, планинарење, зборувам, дали пливаш, дали возиш велосипед, ти имаш одредена брзина. Срцевата фреквенција зависи од таа брзина. И сега, твоето прашање беше, ако ја намалиш брзината, е уште еднаш? Не, например, пример денес, да кажем, на 180 пулс, трчам 15 на сат. И пример следната недела, на истиот пулс, ако трчам 16 на сат, пошто вие рековте дека и пулсот паѓа. Пример, доколку не се спушти пулсот, ама имаме напредување во брзината. Ама чекай се, ти се форсираш да трчаш со поголема брзина или ти еден параметар ми треба? Значи, дали е срце, што е фиксно? Срцевата фреквенција или брзината? Да, срцето е фиксно. Епа, слично на колегата што праша, ако срцевата фреквенција е фиксна, тогаш тебе ти се зголемила брзината на трчање, така? Да. Очекувано е дека има трансформација на моторичката способност. Ме разбираш? Ајде сега, чекай фака. Еве едно прашање. Има подобрување. Точно. Да. Чекай сега, овде баш супер што го прашава. Имам едно... Само да го најдам прашање. Аха, кај анаеробен прак ми е тоа. Не, па тука треба да... Да не го пишувам прашањето, сакам да го најдам, затоа го барам во книга. Само да го најдам. Во тестирање излезе пак.
Ово е испитно прашање. Да не го покривам одговорот. Читате во долната зона што пишувам. Чекај, ке зголем. Упс. Двајца спортисти поседуваат следни резултати. Анаеробен прак на 180 удари во минута. Максимална срцена фреквенција му е 200. Брзина на трчање 14 км на час. Вториот има 170 удари во минута, значи прво тој што има понизок анаеробен прак би требало тој што има како му доаѓа повисок анаеробен прак би требало да е подобар. Арно, ама овој со 170 со понизок анаеробен прак трча 17 км на час. Кој од овие двајца е подобар? Тој што има вториот. Тој што има повис, да, така. Тој што има повисок анаеробен прак или тој што има понизок анаеробен прак. По логика, ако гледаме само анаеробен прак, тогаш подобар треба да биде овој првиот, затоа што има повисок анаеробен прак. Значи, не, он има доволно време, многу повеќе време му треба за да стаса до анаеробниот прак, што значи кога телото се носи со активноста без проблем. Кај овој многу побрзо доаѓа до анаеробниот прак, значи телото не му е адаптирано толку долго да се носи со активноста, да се спротивставува на заморот. Арно, ама па другиот показател покажува нешто што е подобро. Што значи дека ако тебе на ист анаеробен прак ти се зголемува километрите на час, значи дека дошло до адаптација на тренинг позитивна или подобрување на перформансите. Пази, ова е сега може еднаш да се случи да направиш нешто ради така добро одмореност, мотивација, тоа е за еден тренинг, но ако се појавува во неколку тренинга, тогаш факт е дека настанала адаптација. Се разбираме? Да, да, јасно. Тоа е тој момент. Не е анаеробниот прак нај секоја се користи, на пример велосипедистите тренинзите се поставуваат спрема пауер постојано, пауер спрема мокта или стисокот на педалата. Они го користат тој момент и ВО2 максимум зоните ги користат повеќе од анаеробен прак. Иако срцева фреквенција и тренинг за срцева фреквенција е излезена, што мислите од каде? Ајде, велосипедисти, Борис или некој друг? Како се изденувам, не разбрав. Од каде е излезена срцевата фреквенција, мониторирањето на срцевата фреквенција и користење на овие уреди во тренинг? Што мислите? Од кој спорт или? Од кој спорт, да, се извинувам, веќе ја 2 часа зборував. Па мислам дека од велосипедизам, ама не сум сигурен. Ја така мислам, да. Точно, велосипедизам и во конјичките спортови го имаат користено многу. Кој е прв случај на смрт од допинг? Во кој спорт? Во велосипедизам. Велосипедизам. Велосипедизмот е многу интересна спортска активност која што носи многу новитети. Па на пример еве не споменав Тур де Франс возат колку 2, 3, 4 часа, така? Ама велиме дека може би повеќе. Може би повеќе, ама велиме дека јагле хидрати имаат за колку 40-60 минути, некои саат и 10. Што значи дека они тие не ја форсираат целата дистанца постојано. Тоа значи дека да се комбинирано е. Точно. Има моменти на напади кога сме во анаеробно, има повеќе во аеробно, например. Точно. Што значи дека за да бидат во оваа зона, на анаеробен прак, не може 2 часа, 3 часа да возат тука. Значи, они го работат, како што каже колегата, прво се во ниска зона, па отприлика кумулативно имаат 40 до 60 минути тука негде за да направат стартови, да ја излезат од група, скокнели од група и така натаму, за да може да се одвои од група или да држи нивото со групата. Но другиве делови од времето се во аеробна активност. Иако делува дека возат брзо, 35-40 км на час, таму колку е просечна, како да е. Колку е просечна Тур де Франс? Па, повеќе од 40 е у највеќе случај. Да.
Но затоа користат они срцеви монитори, почнаа први да користат, затоа што според срцевата фреквенција и тренерот и тој сам може да процени колку минути поминал во одредена фаза. И ако поминал 60 минути на данаеробен прак, а му остануваат уште час и пол, тоа значи дека не може да форсира повеќе. Значи дека тука треба нешто да се штеди. Но ако возел трката трајала 3 часа, и он првите 2 часа возел во аеробни услови, значи кога се трошат маснотии или нешто мешано, значи тој во последните 1 час може да форсира, ќе има енергија доволно за да може да ја забрза темпото, да го забрза брзината, да ја зголеми и да проба да излезе нели на погодни позиции. Затоа се користат срцевите монитори за време на тренинг, за да може да се, особено кај вакви спортови, издржливо скайранинг, маратони, ултрамаратони, од било каков тип, за да може да се контролира телото и да знаете колку вие ќе имате понатаму енергија за да ја издржите трката или да знаете што да правите. Кога сме веќе тука, професоре, например, кај Mountain Bike, конкретно многу повеќе од времето сме во анаеробни услови при трка од час и половина. Одмараме само на спуст кој трае, например, 2 минути максимум. Да, да, јасно. За тоа што тука имаш, ти си во анаеробни услови, ама па се намалува брзината на движење, што значи пак е повторно тука негде 50 минути, 60 минути си во чисти аеробни јаглехидратни услови. Разбираш, може трката да трае 3 часа и ти да бидеш постојано во анаеробен прак. Ама нема да енергијата нема да се троши од јаглехидрати. Да, да. Таа е таа игра, мислам се не е ништо страшно, тоа се добива со искуство и е супер ова што го знаете, особено во индивидуални спортови тие што занимаваат знаат како да мора да знаат инаку не може да постави тренинг. Но е мотивација за другите. Ајде. Исто и во планинското трчање со асфалт, примерно планинско одиш со помала брзина, ама исто си во анаеробен прак. Мислам да. Во анаеробни услови, не на аеробен прак. Да, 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 точно. Точно. Видете, срцето значи ја се како се изразив тамо не дека ќе падне срцевата фреквенција, но морав да го покажам на тој начин. Вие можете да бидете во анаеробен прак, ама не може да трошите јаглехидрати и во еден момент се пак е индивидуално. Во еден момент ќе дојде кашо ќе мора се намали срцевата фреквенција, затоа што едноставно телото е заморено, зборувам за послен 5-6 часа движење. Не може да забрзате послен тоа. Едноставно има и централно нервен замор и физиолошки замор во мускулите. Ама е супер, може следен пат, еве, Борис и кај ми е Панајотов. Ако имате, например, чисто да видиме по колку сте поминувале на некоја трка, тренинг, во анаеробен прак и брзината да ја видиме, би било добро да споделите. Тоа ќе биде петок. Може, да. Тоа ќе биде петок. И тогаш ќе направам една, ќе се задржиме на издржливост повторни, ќе направам една презентација за микроциклуси, како интензитетите се минуваат, што значи суперкомпензација и такви моменти, и ова ќе го искористиме. Може? Борис. Говорят, ќе најдам некој файл од некоја интересна трка. Одлично. И ќе изанализираме. Слободен исто. Борет. Супер, браво. Имаме нешто друго? Немам. Добро. Благодарам на внимание. Се гледаме во петок во исто време. Пријатно. Поздрав.